Ова е прва снимка објавена од американските воени сили кои ги обучуваат украинците по бруталната инвазија на Русија. Американските сили обучија повеќе од 10.000 украински војници од април минатата година, а тројца од нив се војници на оперативната група Гатор кои ја реализираа таа обука. Ни дојдоа премногу. Да, имаш мисија, но не сум сигурен како ќе успееме да го завршиме ова. Буквално имавме војник кој чекаше на граница додека ја преминува украинската граница. Војник од оперативната група Гатор таму да ги прими. Леташе со нив до Германија. Јадеше и спиеше со нив, излезе со во областа за обука. Се вратил, ги довел до границата, се поздравил со и им рекол да им направат пекол. Обуката во Германија започна во далечена база во западна Украина, каде што силите на националната гарда на САД ги обучуваат украинските војници од 2015 година. Но на 12 февруари минатата година, додека руските сили се насобраа на границата, американските трупи добија страшна наредба: евакуација од Украина. Искрено кажано, не сакавме да ги оставиме. Беше тешко. Наредивме дека целата наша мисија да се врти околу нивната поддршка. Тоа беше еден од најтешките денови. Беше тажно и разочарувачко. За помалку 40 часа, оперативната група Гатор ја снима. Русија ја нападна Украина 10 дена подоцна. Ние не се чувствувавме одлично. Не правиме ништо, но би можеле да помогнеме. Но помалку од два месеци по инвазијата, САД испратија повеќе смртоносно оружје во Украина. Глас и неговиот тим добија нова нарачка. Треба да откриеме како да ги тренираме украинците на нив. И тоа треба да се случи оваа недела и ни требаат украинци кои пукаат хаубици m 777 во следните 10 дена. Хаубици М777, како оние на ова видео, ги доби гласот на Америка од обуката во Германија минатата пролет. Украинските војници пристигна од бојното поле за да ја добијат обуката. Тоа е моментот што Хаге Мајер вели дека никогаш нема да го заборави. We saw at the Ги видовме на граница како доаѓа, да туморни од војна, познати лица. Тие дојдоа со обични торби, со се што поседуваат со нив, некои има резервна униформа понешто од средствата за лична хигиена, но тоа што можевме да ги прегарнеме тие момци беше емотивен момент. Обуката во Германија се прошири и вклучува мобилни ракетни фрлачи, познати како Химарс и десетина други оружја. Започнаа и часовите за одржување, па украинците можеа да го одржат оружјето да работи повторно имавме цел и тоа беше одлично. Навистина беше одлично. А распоредувањето што само неколку недели предходно беше една од најниските точки во кариерата на овие војници, сега беше еден од најважните моменти. Тоа што го правам денес утре ги гледам промените на бојното поле и тогаш препознавањето на импликациите за Европа, а може би дури и за остатокот од светот, може да трае, знаете, 5, 10, 20, 40 години од сега. Вашето срце станува прилично големо бидејќи знаете дека им го давате токму на оние што им треба. Јас сум многу среќен што сум дел од историјата според мое мислење. Направивме разлика. Една од тие разлики од како заврши нивното распоредување е преземање на мисијата за обука од сленната група американски војници.